по цел ден потрага, црното BMW беше пронајдено на стотина метри низводно од местото каде излетало. Нуркачите од полициската специјална единица Тигар го открија автомобилот после 17 часот. После повеќе од 24 часа потрага во која учествуваа специјалци и од Македонија и од Косово. Откако се обезбеди пристап за противпожарното возило, со сајла и по полека се извлекуваше автомобилот. Откако беше извлечен автомобилот од МВР, пристегна потврда дека трите членови на семејството Пацоли од Косово се најдени починати. 60-годишниот татко, неговата 48-годишна сопруга и малолетниот 16-годишен син загина откако вчера нивното возило падна во Лепенец по судар со скопски автомобил. Во БМВ-то бил и постариот 21-годишен син кој успеал да се спаси. Косовското семејство возело во колона автомобили, но имале судар со Volkswagen Туран со скопски таблички кој според обвинителството ја претекнувал целата колона. Во моментот кога скопскиот Туран стигнал паралелно до автомобил BMW со косовски регистарски таблички, кој се движел во истата колона, двете возила се доближиле и странично се удриле, пошто косовскиот автомобил со четворица патници излетал од патот и се превртел во реката Лепенец. Се испитуваат причините за сударот, а веднаш по несреќата, сите возачи застанале да пружаат помош, иако косовскиот автомобил многу бргу бил прекриен со вода и однесен. Неколку минути по несреќата стигнав до местото. Имаше расфрлени остатоци од автомобил. На патот го видов Туранот. Долу од реката се слушаа врисоци, но не се гледаше автомобилот. Се обидуваа да помогнат луѓе. Многу бргу стигнаа службите од Скопје, но колата во реката не се гледаше. Постариот 21-годишен син Шкилзин Пацоли успеал, најверојатно преку прозорец, да излезе од колата и да стигне до брегот. Префрлен е во градската болница 8 септември. Од болницата вела дека имал полесни повреди, но бил во шок, а останува на лекарска обсервација. Но родителите и помалиот 16-годишен син од семејството Пацоли исчезнале во Лепенец. 64-годишниот возач од Скопје, кој учествувал во сообраќајката, е задржан во рамки на истрагата. Спасувачите се веќе 24 часа на терен тука покрај реката Лепенец и се обидуваат да го најдат возилото во кое било косовското семејство. Но се поставува прашањето, дали изградбата и реновирањето на патот кој води кон граничниот приемни влаци може би придонел за оваа голема трагедија. Несреќата се случила пред тунелот, а иако пред копното место има нова банкина, токму на локацијата најблиска до Лепенец нема никаква заштита. Покрај тоа пред тунелот кој се реновира има семафор за регулирање на сообраќајот, што често предизвикува колони возила на фреквентниот пат кон Косово. Но според директорот на ДЗС Максути, нема оправдување за неприлагоден начин на возење. Секако дека условите во патиштата влијат, но и прилагодувањето на брзината и на другите услови по тоа што е на пат, треба да ни е примарна цел на секој еден кој што седи во кола и на секој еден кој што ги става рацата во волан на едно возило. Значи, возењето не е една работа која што треба да се грижи само за твојата безбедност, него е нешто, односно активност, која што треба да водиш сметка и за спротивната страна, односно за тој што вози до тебе или што доаѓа од спротива. Полицијата и обвинителството соопштија дека продолжуваат со истрагата за да се утврди одговорноста за големата трагедија.